Почитувани, добре дојдовте во најновото издание на емисијата Нов ден. Во денешното издание ќе проговориме малку повеќе околу една древна јапонска боречка вештина, а ќе ви покажеме и за што се способни и креативни човечките раце. Веројатно малку од нас знаат за кендото. Можеби некои слушнале, но не знаат што точно представува тоа. Дали е спорт, боречка вештина, филозофија, начин на живот. Со оваа древна вештина поблиску ќе не запознае Златко Кескоски, председател на Кендо Федерацијата на Македонија. Кендо е јапонска боречка вештина која потекнува од самурајскиот период. Кендо е мечување, значи мечовите, самурајските мечеви, катана, во овој случај ги заменуваат шинај, значи тоа се вика шинај, бамбусов меч, со цел да нема повреди, нели, нормално. Интересно за кендо е тоа што во превод кендо значи кен е меч, до е пат во филозофска смисла. Интересно за кендо е тоа што опремата што ја гледате во моментов од бамбусовиот меч, па и целата заштитна опрема или оклоп, се вика Богу, е идентично иста како и од 1730 година. Значи, веќе некои 300 години не е променет воопшто. Кендото во својата матична држава ужива многу повисок статус отколку само на една боречка вештина. Преку мечувањето се имплементира јапонската култура. Во Јапонија ова вештина е заштитена од Министерство за култура на Јапонија, значи е спорт, спаѓа до спортска дисциплина, меѓутоа како културно наследство на Јапонија е третирано и е под заштита на царот, значи за да не се изгуби воопшто. Бидејќи во кендо ги имате сите елементи оние кои што Јапонија одликуваат како држава, односно како менталитет, како нација, како култура, почнувајќи од почита и честа како основните елементи во бушидо, во патот на воинот, па и сите оние останати ментални, физички предиспозиции кои што во Јапонија се во стандардниот дел од културата. Кескоски вели дека кендото не е полезно само за физичкиот развој и стабилност на човекот, туку и помага во градењето на карактерот на личноста. Преку мечот, чистината на мечот, чистината на челикот, оштрината на сечивото, така е како што е ковано сечивото на мечот, сите тие се символички делови во ковање на карактерот, изоштрување на карактерот, чистината на карактерот и се она кое што во суштина вештината го дава во формирањето на една личност, кое што ние се трудиме сите од најрана младост па до крајот на својот живот да изградиме максимално онака како што треба генерално едно човечко битие да изгледа. Значи кендо во својата суштина колку е спорт, толку е вештина, толку е и пат филозофски кој што се следи во животов. Кендото во својот надпреварувачки дел си има посебен систем на водување. Тоа се прави на 4 позиции. Само во десната рака, главата, односно менот или челото, потоа до, што го представува средниот појас, и цуки е делот точно кај гркланот. За да се направи поен 4 услови требаат. Затоа има кијаи, ово викањето кое што го слушате. Значи кијаи е припрема духовна припрема за да се направи еден поен. Тоа е првиот момент, значи припремата. Вториот момент е погодокот. Третиот момент е ставот, значи погодокот и ставот. Ставот не сме да е искривен заради проток на енергијата. И четвртиот елемент е заншин, тоа е свесноста, присутноста, пост поенот, пост погодокот. Тие 4 услови мора да се исполнети за да се добие еден поен. Инаку борбите во кендо обично траат од 4 до 5 минути. Доколку се работи за првенствен надпревар, во елиминациониот дел борбите се по 4 минути, додека во финалињата траат по 5 минути. Доколку некој од борците во текот на борбата освои 2 ипони или поени, борбата завршува во истиот момент.
Почитувани етене повторно назад во студиото. Следува делот од емисијата кој што е посветен на разговор со некој интересен гостин кој што потекнува од нашиот град, можеби се занимава со некој интересно хоби или има интересна професија. А токму такво хоби има и мојата денешна гостинка, Елисавета Мартинова. Ели, прво добре дојде во студиото на ТВМ. Добре ве најдов и благодарам на поканата во вашата емисија. Така, споменав дека се имаш интересно хоби. Ете, во овие наредни минути ќе пробаме да им покажеме на охриѓани што ти изработуваш, иако знам дека добар дел од нив веќе се запознаени со твојата работа, бидејќи со изработката на накит и рачни изработки се занимаваш уште од многу одамна. Како започна таа приказна? Тоа започна уште пред 14 години, кога имав 9 или 10 години. Сето тоа беше спонтано со мојот татко. Заминавме една саботно утро во Струга и многу ме интересира жените кои што изработуваја марамчиња, значи турчинките кои што ги прават за свадба, и ги запрашав што сушност тоа им представува. Ми кажаа дека тоа е еден специфичен материјал, значи како сатен или како памучни влакненца кои што тие ги спреплетуваат ни самите марамчиња, а воедно и вметнуваат тие мунистри. Сушност мунистрите, како што гледате на едно од моите креации, се најситниот вид на материјал за изработка на едно парче накит. Сето тоа започна од малечко кибирче на накит, значи како кибирче за палење за оган, и сето тоа беше така полно со мунистри, пошто не ги продаваа во посебни кутии како сега, што се специјалните материјали. И започнав едноставно со сето тоа малку. Од сето тоа малку, низ текот на годините, прерасна во поголеми креации. Така. Добро, верувам дека барем според она што може да се види од сите овие креации кои што ете дел од нив ќе можат и гледачите да видат и донесе дел од своите изработки, изгледа навистина сложено ова да се изработи, како изгледа како макотрпна работа. Како тече еден процес на изработка на овие? Така, макотрпно да е, но бидејќи изработено секогаш со љубов и на секое парче накит му давам, значи, свој идентитет, своја душа, своја среќа, своја позитивна енергија, и едно парче накит во зависност од каков материјал употребувам, толку и време ми треба да го изработам. Во принцип се занимавам, значи, со најситните кои што ми одземаат најмногу време, мунистрите, но ги обожувам и исто така ги вметнувам и чешките кристали, сваровските кристали како елемент, и исто така и полудрагите камчиња. Така. Добро, од она што имаш досега како искуство во изработка на ваквиот накит, што може би досега најмногу ти одземало време, или пак од она што си изработила што ти е тебе најдраго? Најдраго ми е накитот што го имам изработено за мојата сестра. Така сушност започнав и таа почна да го носи и да го промовира низ другарките. Значи сите ја прашуваа од каде ти овој уникатен накит. И така и започнав со тоа уникатното да вметнам, значи, еден нов стил на живот, значи еден нов стил на модерност во накитот, каде што секоја девојка, мајка, госпоѓа повозрасна може да се пронајде. Ништо не е тешко за мене, бидејќи, како што кажав, го изработувам со љубов, и веќе сега на 26 јуни, кога ќе ми биде и мојата прва промоција на мојот бренд Мартинели во спомен куќата на Робевци, за тие 2 недели од 26 јуни до 9 јули ќе биде изложен, значи, мојот накит. Значи, ќе има накит од самиот почеток па се до ден денес. Значи, охриѓани ќе може да видат што што имаш. Да, слободно ќе може да дојдат на 26 јуни, тоа е во петок, во музеот на Робевци, и започнува во 18 часа. Така. Добро, едно парче накит, да речеме, ете, може би не премногу сложено, колку во просек би ти одзело време да го изработиш од почеток, од набавка на материјалите па до Так.
па до дизајнот, нели, прво нормално треба да се осмисли како тоа треба да изгледа. Така, пред се, да, најтешко ми е да стигнам до материјалот, бидејќи Македонија не располага толку многу со поскапоцени материјали, па затоа ги набавувам. Најчесто ги земам од Турција, од Италија и од Чешка. И кога ќе ги земам, значи како сами материјали, потоа седнувам и добивам инспирација, значи од секој нов ден. Значи од секое ново движење низ градот, со моите другарки, со пријателите, некој дури ќе ми даде некоја мала инспирација негови, сето тоа го можам да го преточам на лист хартија, значи како дизајн, а потоа седнувам и пробувам да го изработам. Сега секоја нова инспирација, значи треба време. За огрлиците ми треба од недела до 2 недели за да се изработат, додека за помалиот накид, каде што е обетките на раквиците, ми треба околу 20 минути до 3 часа. Значи, тука е тоа време кое што ми треба за изработка на едно парче накид. Така. Ја спомена инспирацијата. Настрана овај цел процес на изработка на накидот кој што го правиш, како ја добиваш инспирацијата? Од каде ја црпиш инспирацијата и како една идеја од замисла која што имаш во тебе ја преточуваш, како што спомена, на лист хартија, па подоцна во Така, инспирацијата ја црпам, значи, како што кажав, од секој нов ден. Пример, многу ја сакам природата, најчесто се движам и сакам да шетам, да видам како е во другите градови и ја гледам културата низ нашиот град, низ нашата Македонија и гледам што всушност луѓето сакаат. И сето тоа пробувам на некој начин, пример како едно парче облека, да видам како на тоа парче облека би одговарало едно мое парче накид. Започнувам од тоа што многу сакам да, значи, како предизвик, значи екстремни работи, значи како што се ѕвездите, цветовите, значи кои што се многу потешко за изработување, додека за поедноставните ланчиња, значи инспирацијата ми е во самиот момент. Додека за другите треба да седнам, пример ден до два да размислам како треба, значи сето тоа да изгледа на самото парче облека кој што една жена или девојка би го носела. Сметам дека секоја девојка треба да биде самостојна, убава, сексипилна и образована и паметна жена. И мислам дека накидот представува само едно надополнување на незината убавина. Значи самата убавина е сушност она што го имаме во самите себе. Значи она духовното кој што ни исполнува и така моето, значи дел од моето духовно, дел од мојата љубов, значи внесувам во парчињата од накидот. Добро, како одлучуваш за кое парче накид, каков материјал ќе употребиш? Се одлучувам, значи, во самиот момент, како ќе ги комбинирам боите, дали тоа ќе биде еднобојно, пример, дали ќе биде само црна огрлица со некаков сегмент на златно, кој што сега е во мода. Се одлучувам во тоа што сега е, значи, како мода, значи, она што е фешн, што е ин, и сметам дека вкусовите на потрошувачите му ги погодувам на некој начин. Така. Добро, спомена, значи, со кои материјали најчесто работиш? Ете, кажа дека во зависност од моментот и од инспирацијата се одлучуваш за кој вид на материјал, меѓутоа што онака тебе најмногу ти лежи на рака, да речем. Така. Значи најчесто ги користам перлите во сите можни бои, исто така и охридскиот бисер или охридскиот седев го користам, полудрагите камења, чешките кристали, понекогаш користам кожа, дрво, во зависност од оние кои што се поспецифични луѓе кои што сакаат да купат, ми побаруваат дури и кожа со дрво, тоа пример оди за машката страна, значи изработувам исто така и на раквици ланчиња за машката страна. Исто така ги користам и сваровски кристалите како елементи и тие ми се најдраги моментално, бидејќи го добиваат моментално најексплозивниот блесок, значи што може да се доведе пример при една да речеме свеченост или некоја матура за некоја девојка, значи најударно е сваровски кристалот. Така. Добро, спомена и самата дека во Македонија многу тешко се наоѓаат материјалите. Тогаш каде ти си набавуваш материјали и како се снаоѓаш за да
за да имаш Така. адекватен материјал за адекватниот накид? Дел од материјалите да ги има во Македонија, нешто тука набавувам, но повеќето преку интернет. И да, вистина треба малце време да причекам додека стигнат, но кога ќе стигнат, одма ги земам во раце и седнувам одма да изработам едно убаво парче накид. Така. Рече инспирацијата ја црпиш од луѓето, од жените кои што ги наблюдуваш секојдневно. Така. Тогаш, ајде, кажи ни твое мислење. Мислиш ли дека охриѓанки барем, ете да се задржиме тука локално, ги пратат трендовите, ги следат трендовите, знаат што сакаат, каков накид им е потребен? Сметам дека охриѓанки да свесни се за тоа каков временски период, значи наближува, пошто доаѓа пролета, сега треба повесели бои, значи посветли, попастелни бои. Сметам дека да, ги купуваат и ги носат, но понекогаш прават мали лапсуси во кои што не се согласувам дека треба да се носи све, значи од нараквица, обетки и огрлица. Значи не треба она премногу да значи дека ќе привлече и внимание. Значи може и помало, значи привезоче изработено од кристалчиња од Сваровски да привлече големо внимание. Значи, доколку се носи, пример, комбинација со нараквица и со обетки, тоа е во ред, но доколку се носат и огрлица и нараквица и обетки, значи тоа не е во ред, тоа е веќе пренатрупаност и тогаш веќе се губи самиот лик на самата особа која што го носи. Затоа сметам, значи, дека доволно е да биде една богата огрлица, голема, и сето таа внимание да се насочи кон неа. Но не мора да значи дека не можат и да се скомбинираат и сад со накид, значи често тоа го прават нашите тинејџерки тука во Охрид. Така. Добро, спомена и самата дека секогаш се обидуваш да ги следиш трендовите и всушност и со накидот кој што го изработуваш да им го привлечеш вниманието на луѓето со она што во моментот е најинтересно. Како стигнуваш до тие информации? Дали можеби на некој начин онака како што работат и некои модни студија низ светот, едноставно ти светнува идеја дека ова можеби во иднина ќе представува нешто интересно за носење? Сметам дека треба да бидеме уникатни. Така и се вика мојата фан страна Unique Handmade by Ele. Сметам уникатноста е она кој што луѓето се препознатливи. Секоја целина, значи секоја личност си е своја целина и треба самата да се одбери што она и прилега на неа. Значи не мора да значи дека треба да се пратат трендовите на познатите пејачки како што се Бионсе, Мадона, Ријана, Шакира. Значи секој си треба да си има свој стил на живот, значи да си биде свој по себе и да си одбери нормално накид на оној кој што му прилега. Значи не може да се носи накид доколку на таа особа не ја одговара. Сметам дека во иднина ќе се подобри со она што јас го произведувам и она што го примамувам, значи на народот, да истакнам, значи една насмевка пред се и секое моје парче накид е посебно, значи не се повторува и да посакам да го направам повторно, не би го направила бидејќи сакам, значи таа особа која што ќе го има, само таа да го има и да се присетува на она од каде го земала пример од мене и ако го поклонила, значи да си има своја приказна на некој начин. Самото по себе да си кажува дека е уникатно и единствено. Добро тогаш. Тешко или лесно да се постигне тој елемент на уникатност на накидот? Бидејќи накид се произведува и на големо, да речам, што се вика, меѓутоа колку луѓето кои што изработуваат вакви рачни изработки имаат шанса да направат нешто уникатно кога во светот постои веќе толку многу накид? Да, во светот постои, на големо, всушност кинеските работи, тие конкуренцијата и нас слободните уметници малце не деградираат, но јас одам напред и сметам дека имам своја визија како треба да изгледа накидот и сето она што го правам воопшто не сакам да бидам копирана и да копирам од другите како го прават тоа. Значи свој стилови на накид сакам да воведам и сето тоа да биде на свој посебен начин. Не сакам, како што кажав, да се повторува. Така, од што зависи уникатноста? Можеби од материјалите со кои што ги изработуваш?
Да не правиме муавет дека идејата Да, секако понекогаш зависи од материјалите, бидејќи дел од материјалите ги изработувам и сама, односно ги преработувам на некој начин и му воведувам уште неколку други сегменти од накитот, но уникатноста мислам дека е во дизајнот, бидејќи можат повеќе да ги имаат сите сваровски елементи, чешките кристали, охридскиот бисер, полудрагите камења, но доколку немаат идеја како тоа да го вметнат во нова визија, значи во нешто покомплицирано, нешто што би било повеќе од обична креација, значи повеќе од обично ланче каде што се само нанижани тие перли, сметам дека да, треба повеќе да се вложува во тоа да биде поуникатно кога ќе се вметнат повеќе елементи. Така. Добро, споменавме уште на почетокот на емисијата дека долги години се занимаваш со изработка на накит. Што те одржа на некој начин сите овие години да не се откажуваш од идејата и од желбата пред се да ги изработуваш овие уникатни изработки? Така, и покрај тоа што напорно работа моментално, слободното време гледам да го искористам за да си направам некој парче накит. Желбата за нешто ново и за нешто убаво ме одржува сите овие години. Освен накитот, јас и цртам, и во иднина ќе има мои исто така и слики на изложбата која што ќе биде во музејот на Робевци и едноставно многу сакам она шаренило, значи едноставно сум креативен човек и бегам од таа монотонија која што моментално тука не обкружува и всушност сите тие години кога едноставно нема што да се пронајде во нашиот град нешто интересно, тогаш стартувам и седнувам да си креирам некој парче накит. Не мора да значи дека тоа ќе биде само за некоја пригода или за поклон, сето тоа си го правам бидејќи јас сакам и бидејќи тоа ме исполнува. Бидејќи на крај сите ме прашуваат што најмногу ти исполнува кога ќе го направиш самата изработка, самото ланче или обедки. Ми исполнува кога ќе го видам на некоја девојка или поклон за било кого и кога ќе ги видам срекни и насмејани ќе кажат дека тоа е мое, дека тоа е уникатно и дека тоа делие. Так. Добро, спомена и дека исто покрај изработките и сликаш. Дали можеби јас ги сметаш овие изработки како еден вид на уметност? Да, ги сметам како еден вид уметност, што се носи всушност. Сликата останува дома и само ние ја гледаме, они кои што не посетуваат, а додека за накитот како слободна уметност треба да биде виден. Значи треба да биде заприметен и накитот е едноставно моден детал кој што дури и стари парчиња на облека може да ги направи да бидат повпечатливи, дури како нови да изгледаат. Добро, што е во моментов интересно? На што во моментов работиш и можеби некои елементи, некој накит кој што, како што кажа и самата, е ин и популарен сега. Так. Моментално работам на чешките кристали. Тие даваат најголема сјајност моментално. Тие се како еден степен под сваровски кристалите. Тие ми представуваат едно прибежиште сега, бидејќи пролета доаѓа и тие се толку светлуцави, толку примамливи за самите очи, а исто така ги комбинирам и со полудрагите камења, како што е тиркизот, опалот, тигровото око, розовиот кварц, аметистот и сите тие комбинации воведуваат една позитивност и на самата креација, но и за самиот човек. Се смета дека полудрагите камења дават позитивна енергија за човекот. Во зависност од секој хороскопски знак кој што има, му следува таков вид и на камен. Исто така, во ова пролет им ги препорачувам на сите девојки пастелните бои, како што е плавата, тиркизната, кремавата боја и кајсијата боја. Значи, тие ќе бидат ин во ова сезона. Така, добро. Кој слуша, ќе биде во тренд сезонава. Океј, Ели, што ти сакаш да носиш? Од она што самата го изработуваш, не само ова што ни го покажа, знам дека сакаш и да ги на некој начин истакнуваш своите изработки, бидејќи секако тоа што е убаво мора да се покаже. Така, да, секако дека и она дел што изработувам,
си земам и за себе и наравно си комбинирам, еве како и сега. Ги обожувам, значи кристалите, поготово чешките кристали и полудрагите камења и тие си ги комбинирам и правам некоја комбинација која што можам да ја носам и преку ден, примери за на работа и за на кафе и за навечер, значи тие се така кои што можат да се скомбинираат за секој ден, значи за секој нов ден во текот на неделата. Добро. Овде предлагам да направиме една кратка пауза за реклами, а потоа се враќаме во студио. Топ Шоп и оваа недела ги препознава вашите желби. Афродита сет 277 денари. Арома Интенс боја за коса со подарок Део 105 денари. Краш Гриоте 162 денари. Луминарк концепто чаши 79 денари. Кунска даска за сецкање 89 денари. Сокупен миксер за кафе Миксо Нескафе за 1 денар. Дали си размислувал за бесконечните можности на туризмот? Понуди им ја на туристите традиционалната храна од твојот крај. Ти ќе заработиш, а туристите ќе имаат вкусно и незаборавно искуство. Обиди се. Алтернативен туризам. За тебе, за сите. ВЗ Шари Тетово произведува јајца со висок енергетски квалитет од пилиња до несилки и до готови сувомеснати производи. Лекер користи пресно, здраво и испитано пилешко месо на ВЗ Шари. Заедно до богата, вкусна и проверена храна за вашата трпеза. ВЗ Шари и Лекер Тетово. Нова хит пролетна колекција во бутик Колезионе. Комплет машка и женска колекција со докажан квалитет. Кошули, фармерки, тренерки, блейзери, джемпери во сите бои, сите екстра големини. Вашиот стар пријател, бутик Колезионе. Стара чаршија и во Амамот. Почитувани, еве не повторно назад во студиото на ТВМ. Само едно мало подсетување за оние гледачи кои што сега се вклучуваат на нашата програма, дека моја денешна гостинка е Елисавета Мартинова, изработувач на накид. Ели, ајде да продолжиме од каде што застанавме со нашиот разговор. Твојата креативност не може да се задржи само во границите на Охрид. Во нашиот неврзан разговор ми кажа дека ваков накид имаш изложувано и надвор од границите на нашата земја. Каде се прошетал твојот накид? Се започна, значи, од мали години, значи првин кога имав 9-10 години, имав изложба покрај Катедралната црква Света Софија. Потоа низ годините, се сеќавам 2012-2013 на Вешта жена, во хотел Дрим во Струга имаше, значи, собир на жени кои што изработуваат дали тоа модни креации од облека, накид или некои нивни дизајни како украси. И бев прогласена за една од најдобрите, бидејќи тоа беше еден вид како хуманитарно и продажен настан. И моите креации, значи, беа фасцинирани сите оние кои што беа дојдени на тој настан. И се продаде скоро све тогаш. А мојот накид, низ цел свет, од Австралија до Америка, Тексас, ги поздравувам моите најблиски пријатели кои што многу го обожуваат мојот накид и секогаш кога доаѓаат тука сакаат да им дадам од моје парче накид. Исто така за Италија, за Грчка, значи низ целиот свет. Сега не ми текнува. Македонија веќе е опфатена цела и така. Значи се има кобаја ги прошета на накидот твој. Так. Добро, тогаш кажи ми кои се сличностите или разликите во вкусовите кои што ги имаш забележано во однос на нашите луѓе тука во Македонија и оние во странство? Како реагираат на твојот накид? Така, во Македонија малце сме конзервативни, морам да признам, бидејќи смета поради тоа што го има накидот на големо што се продава и сметат дека све ова е еден вид откупено па препродадено.
И малце се конзервативни во смисол дека цената на едно парче накид треба да биде пониска тука во Македонија. Додека во странство со широки гради го прифаќаат значи мојот накид и едноставно се восхитуваат на она што го изработувам, бидејќи знаат колку време треба да се потроши и колку трпение пред се треба да се има. Додека трпението не го имаме, не можеме да изработиме ниту било какво парче на накид. Дали во твоето време кое што се го имаш на располагање, ми спомена дека работиш, потоа во слободното време го правиш накитот, а исто така ми кажа дека се занимаваш и со кикбокс во слободно време. Каде наоѓаш време за сите овие работи? Така, да, веќе неколку години се занимавам со кикбокс. Во здраво тело, здрав дух. Многу го сакам и ги поздравувам сите од мојот клуб. Да, тоа ми е еден вид како празнење на негативната енергија, а полнење на нова позитивна. А додека позитивната ја преточувам во самиот накид. Да, слободното време гледам да биде најсполнето. Понекогаш и со другарките, значи одиме на кафе, но најчесто сакам да креирам и да спортувам со самиот кикбокс, како што каже. Така, се надополнуваат овие работи една со друга, и сликањето, и изработката на накид, па и кикбоксот? Па да, се надополнуваат, бидејќи кикбоксот е еден вид значи боречки спорт, значи каде што треба да се има и тука трпение и внимание колку треба за да се научи. Сите сметаат дека тоа е машки спорт, но еве јас сум девојка, па едноставно низ текот на животот го релаксирам, значи со самиот кикбокс, и самиот спорт значи не значи дека е еден вид дека утре треба да се спремаме од некоја тепачка или од некое наследство. Всушност тоа ми дава еден вид регенерирање на самото тело, регенерирање на позитивната енергија, и така и продолжувам да функционирам. Така. Добро, изработката на накид и креативноста која што ја имаш се несомнени, меѓутоа дали во текот на сиве овие години се обидуваше на некој начин да се усовршиш себе си во изработката, да посетуваш можеби семинари некои кои што се однесуваат баш конкретно за вакви рачни изработки? Така, за семинарите, за усовршувањето, да, треба и време и пари. Но кога имам услови, кога имам време, секако да одам во Скопје. Има неколку места каде што исто така како мене девојчина изработуваат на накид, па слободно се дружиме, ги споделуваме своите идеи и креации. Едноставно да, се усовршувам самата. Значи немам некоја подготвителност или од некоја страна, пример, да земам па сега ќе ги искористам некои книги или некои инспирации. Всушност се сама, значи она го правам. Тука интернетот е, да, не велам дека не ми помага, но сепак користам многу малку. Сакам, значи, да си бидам сепак своја. Така. Добро, има ли во Македонија на некој начин услови за ќе кажам уметници кои што се занимаваат со изработка на накид, да имаат еден агол место каде што ќе може да си ги изложат своите изработки и да ги покажат на светот, а не да стојат затворени онака како што се изработени? Да, сметам дека треба да се направи. Еве пример, да речеме една веб страна како официјална за слободни уметници како мене. И тоа би било многу убаво. Или пример да се има како невладина организација или како подзанечиска комора, значи сите они кои што изработуваат накид, дали тоа е накид, облека, посебни украси или слики, да бидат едноставно видени од светот. Многу би било подобро кога нашето значи македонско парче, значи на дело производствено, тука би прошетало едноставно ни светот. И светот би го видел и едноставно со тоа би се значи самиот Охрид и самата Македонија би се рекламирала низ целиот свет. Всушност, ќе сватат дека тука, иако сме малечка земја, сепак сме полна со многу љубов и со многу креативни луѓе. Така. Добро, твоите парчиња, освен на оваа изложба која што ни ја најави на почетокот на емисијата, ги имаш изложувано на други места низ Републиката, можеби на некои заеднички изложби?
Заедничка изложба, да, во музеот, значи во музеот на Робевци. Тоа се случува како базар се еднаш во годината. Тој базар е во летниот временски период и тука се собираме, значи сите оние кои што сакаат, дали од Скопје, од Битола, значи од поголемите градови доаѓаат и споделуваме идеи, креации, а и воедно и представува и продажен сегмент, значи за тоа лето за странците да видат што изработуваме и да се земат по едно парче накид. Така, контактираш често со други луѓе кои што се занимаваат со изработка на накид, можеби ете како што кажа и самата да повлечеш и ти некој искуство, па и да пренесеш искуство на некои кои што се уште помлади или како тебе на 9 години што започнале да се занимаваат со вакво. Да, комуницирам, ги има и во Охрид, ги има и во Скопје повеќето, а исто така комуницирам и на Facebook со од поготово од Америка, од Калифорнија, од Тексас и дел од Русија. Тоа се жени кои што изработуваат пејот, тоа се вика техника на изработка на ланчиња, кои што ги изработуваат на чоја. Значи, всушност не ги нижат, туку тие ги везат и потоа на крај ги засекуваат и ги прават самите огрлици. Да, се водешевуваат и тие на мојот накид и секако добре дојдени се секогаш, кога и да посакат можат да дојдат да го видат. Нормално и сите они кои што сакаат да видат дел од мојот накид, можат да ме побарат на фан страната Unique Handmade by Ele или на Елисавета Мартинова Facebook. Има ли интерес кај младите, ќе се задржиме на Охрид, кај младите охриѓани и охриѓанки да се занимаваат со нешто вакво? Интересот да, е тука, но бидејќи немаме можности, немаме каде тоа да го оствариме, бидејќи ни треба работилница. Во иднина желба моја е мојот бренд Мартинели да отворам фирма и каде што ќе биде еден вид како работилница фирма. Значи сите оние кои што сакаат, пример да изработат накид, а воедно истиот пример да може да биде продажен на некој начин. Има да се интересираат, исто така дури машката популација гледам дека почнува да креира на некој вид на накид, кој што си ги комбинираат, дали тоа со часовник, со некоја нивна белегза и така. Исто ми спомена дека интересен ти се гледа и филигранот. Каква е приказната твоја со филигранот? Да, филигранот ми е една од најголемите желби од малечка. Да, филигранот како занает уште од давнишни времиња Деребан го имал тука, но во нашиот град не се толку останати кои што изработуваат. Има една девојка Марга, таа исто изработува, но занаетот се учи во Скопје. Има неколку месеци кои што можат да се земат и да се научува и занает. Но пред се тоа е пак сребро и пак треба да се има трпение и за него, но јас сакам да работам со накид каде што има повеќе бои. Бидејќи среброто ми е едноставно на моменти монотоно, затоа јас среброто го комбинирам со дел од полудрагите камења. Добро, Ели, мене ми останува уште да ти се заблагодарам за твоето денешно гостување во Нов ден. Креациите кои што ги донесе ги видовме и на вистина изгледаат интересно. Се надевам дека ќе имаме и некоја друга прилика, па можеби да ни донесеш и тогаш некои нови креации. Нека се заинтересираат охриѓани, нека видат како изгледаат истите, па и нека можеби некои од нив да носат дел од твојот накид на себе. Така се разбира, ви благодарам на поканата. Нов ден, ново парче накид. Да, јас ќе продолжам и во иднина да изработувам и се разбира ве поканувам ова лето да дојдете слободно на мојата изложба. Така, се гледаме тогаш во некоја наредна прилика. Почитувани, ако ви се допаѓа филмскиот хит Хобит, тогаш парчето кое што сега ќе го погледнете, навистина ќе ве заинтересира и ќе погледнете до каде може да оди креативноста на фановите на ова филмско остварување. Заборавете на книгите и филмовите. Кога станува збор за хобити, малите суштества од средната земја,
Некои фанови на J.R.R. Tolkien ја изразуваат својата ревност на конструктивни начини, и тоа буквално. Во Торт Крик во Монтана изградено е Хобит село. Реалниот производ на фантазијата на Толкин вклучува куќи на Билбо и Фродо, трол куќата со придружен мост, елф, центарот за комуникации и збирка од неверојатни вила куќички. Тука може да се најде и престој од 1000 квадратни метри за човечка големина, сокриен во трева, чиј надворешен облик бил копиран од Господарот на прстените. Во текот на пролетта и летото, хобит ентузијастите имаат можност да живеат во селото по цена од $195 за една вечер или $1365 за цела волшебна недела. Хобит селото не е само за љубителите на овие класични приказни. Тоа е рај каде што посетителите можат да дојдат, да се релаксираат и да уживаат. Драги мои, ова беше се што ви подготвивме за денешното издание на Нов ден. Со некои нови содржини се гледаме веќе наредниот вторник. До тогаш, до гледање.